Znači, pred nekoliko dana objavim na svojata TikTok акаунт дека светски позната личност, која што многу ми ја знаат, има македонска крв. И лично морам признат дека тоа до некаде беше изненадување за самиот ми од мене. Со тоа што морам да направам малце истражување и да видам што и како стојат работите, но за жал не успеав да дојдам до многу информации, но она што успеав, успеав да го дознам, ќе го споделам со вас. Па, драги мои, да почнеме овака. Значи, таа е родена на 2 февруари 1997 година во Барранкуела, Колумбија. Незината мајка се вика Мирија Бел Кармен, а татко е Вилијам Мелавак. Таа започнува со музика, се бави на своите 8 години, каде што прв пат почнува да пишува текстови и да свири. И подоцна на 10 години пробува се вклучи во школскиот хор, но било одбиена бидејќи нејзиниот глас бил премокен. Но тоа не ја стопира на некој начин да продолжува со својата цел напред. И се пријавува во неделното ТВ шоу на живо Los de Niños, каде што се такмичи заедно со и останатите деца. Подоцна со тоа што се пријавува на различни аудиции и настапи, препознава шпански, да речеме, менаџер, која представува на еден од менаџерите на Sony Expressions, кој бил фасциниран од неа и успева да ја среди аудиција со главниот директор, кој за жал не бил нешто повеќе фасциниран со неа, но тој не се откажал од неа и следува уште една на аудиција со Sony Expressions, кои биле задоволни од се тоа она што го виделе и чуле. Така да во 1991 година таа го издава својот прв деби албум, кој се продава доста солидно под името Магија. Инаку во своите тинеџерски години таа тренира bedroom dancing и паралелно со тоа и либански традиционален танц, кој денес го гледаме во многумина од нејзините видеа, и тоа е како еден симбол со самото тоа што можете да препознаете дека се работи за Шакира. Подоцна во 2001 година таа за прв пат работи на својот англиски албум, каде што веќе неколку изладени латино песни ги препева на англиски. На албумот се уште 3 или 4 песни на шпански. Со тоа што таа се лансира во светот на славните и ја добива онаа репутација денес. Но што точно на нас интересира во ова видео денес е како тоа Шакира е македонка. Мислим, по кој начин? Информациите до кои што успеав да дојдам јас, нејзиниот татко Вилјам е половина либанец, половина македонец. Поточно, неговиот татко се жени за македонка, но за жал не успеав да најдам многу повеќе информации, но сепак пак и тоа е нешто. Да знаеш дека светски позната личност има македонска крв во своите вени. Уживајте и пријатен ден.